Фрујтланд Борец потоа донесе неколку нови играчи. Така е тоа во ракометот, едни доаѓаат, други си заминуваат. Еве, аплаузи за Велешани кои први тргнуваат во напад. Марио Миланов, Черубим и Цвитановиќ на бековските позиции. Зоран Стојановски и Димитров крила, Антунес на пивотменската позиција и Александар Ѓурѓевиќ, одличниот 28 годишен српски интернационалец кој своевремено настапуваше и за унгарски Веспрем на Голд. Черубим во средината, Миланов десно, Марио Миланов одличен во дресот на Фрујтланд Борец. Го гледате дресот на прославениот Пепи Маносков, велешкиот ракометен ас, ракометарот на векот. Одлична акција, сепак имало престап од Антунес, асистенција, мислам дека на Цвитановиќ беше ова, штета што не заврши со гол. Еве го тимот на Струга во прв напад. Јулијан Матески би требало со број 21 да биде предводник, организатор на нападите со број 14. Ристич десно, Матевски има прекршок. Ристич, Мијушковиќ. Ристич си најде простор, успеа да влезе и еве го првиот погодок Лазар Ристич. 1-0 победува Фрујтланд Борец. Простете, Струга се обиде Цвитановиќ, но доби блокада и уште еден нереализиран напад, уште една техничка грешка за Велешани, или прва техничка грешка, првиот напад, не, втора техничка грешка, бидејќи во првиот напад имаше престап. Во овој дел од првенството секој неуспех на домашен терен може да биде кобен за било која екипа, затоа свесни се играчите дека домашниот терен едноставно мора да се користи. Со број 15 Александар Стојков сега на позиција на десен бек. 37 Мијушковиќ. Полека ќе ги запознаваме ракометарите на Струга. Мијушковиќ, скок, шут, нема овде спас, нема одбрана за Богдан Мијушковиќ, прв гол. 2-0 води Струга. Се обиде Трифуновски. Уште една блокада, уште една техничка грешка и на брзина, сега преку Стојков, Струга прави 3-0 на почетокот, лош влез на Велешани. Во првите 3 минути губат 3 разлика и веднаш реагира Владимир Глигоров со тајмаут. Да видиме што ќе ги советува. Фаул, што брзате на шут? И што идете преку играч да шути? Изиграј, дај топка, врати се. Ти пренеси, ако нема, дојде на измен. Ајде концентрација, ајде. Фрујтланд Борец. Борец е во одбрана. Да не се брза, тоа беа советите на Глигоров. Пред се за Виктор Трифуновски, кој ја направи ова трета грешка на неговата на тимска грешка. Играта продолжува. Нема измени, останува Антунес, бековската линија иста, крилните позиции кај Велешани исто така. Цвитановиќ, Миланов, Стојановски. Антунес, Миланов, Черубим. Немаат решение некако Велешани, па се обидува со Антунес. Таму Цвитановиќ не помина, не пројде и ова. Миланов, па Цвитановиќ не успеа прв обид, но потоа успеа да го пронајде Антунес и еве го првиот погодок за Фрујтланд Борец, намалува на 1-3 по овој тајмаут.
Но веднаш враќа Струга. Фуриозен почеток на гостите. Олег Јорданов, прв гол. 4-1. Вишок на крило, штета што ова завршува во аут, сепак ќе остане Фрујтланд во напад, му ја запишуваме на Остич првата интервенција. Миланов. Убаво Цвитановиќ со превеслување. Ја пробива одбраната, намалува на 4-2. Игра, инсистира, форсира Струга брз центар. Велешани малку изненадени од ова брза игра на Струга. Сопрен овој налет со жолт картон за Черубим. Мислам дека за Черубим беше жолтиот картон. Мијушковиќ. Ристич. Не, тоа е со број 15 Стојков. Еве го Стојков. Матевски, еве го Ристич, брзи комбинации, брз проток, Вишок на крило и еве првата интервенција за Ѓурѓевиќ, оди во против напад. Фрујтланд Борецки и загуба топката Велешани. Мора да се смири екипата, некако конфузно влегува домашните, многу грешки. Но среќа нивна што е се уште почеток и што разликата на Струга не е многу голема. Плюс 2 е. Матевски сега на позиција на среден бек. Со Ристич десно. Матевски издвајца се избора и за пеналки и исклучување за Трифуновски. Не успеа Антунес и Трифуновски да го сопрат Јулијан Матевски, кој се избори за првиот седмерец, кој ќе оди да го изведува Александар Стојков. Почна како десно крило, но потоа се префрли на бек, прецизен е Стојков. Втор гол за него. 5-2. Стојков на едната, Ѓурѓевиќ на спротивната страна. Лош старт за тимот на овој човек, Владимир Глигоров. Миланов право во Остич, втора интервенција за Огнен Остич, празен е голот и ќе има прекрш, и ќе има погодок. Откако одбрани, Остич погодува, постигнува гол. Има две одбрани и еден погодок Огнен Остич за плюс 4 највисока предност на Струга. 6-2. Лош старт за Фрујтланд во првите 7 минути. Миланов. Еве го Черубим во негов стил. Прв погодок треба да проработи Черубим, треба да проработи и Миланов. Тоа се играчи кои знаат да влезат во серија, сами да решаваат, да постигнат по 7-8 голови. Со играч помалку беше постигнат овој гол, уште 30 на секунди. Фрујтланд Борец ќе се брани без еден играч, исклучен е Трифуновски. Мијушковиќ, Матевски. Не пројде ова, комбинација со Богдан Мијушковиќ, сега уште еднаш Матевски. Често менуваат места бековите на Струга, овој пат Антунес. Уште 5 секунди ќе биде комплетен домакинот. Има ли Вишок на крило, нема погодок, нема ниту прекршок, нема ниту одбрана. Во стативата удри оваа топка. Се одбранија Велешани и сега комплетни одат во напад за намалување на овие минус 3. Черубим.
Стојановски, како човек кој вкрстува, влезе во полето и каква грешка на Миланов. Не знам точно, но мислам дека ова е четврта техничка грешка на Велешани во 9 минути. Премногу. Мора да ги сведат грешките, може би и пета. Мора да ги сведат грешките на минимум. Нервозен е Глигоров таму на покрај аут линијата. Се врати по оној тежок, можам да кажам слободно и срамен пораз, срамен на резултат, откако по 10 разлика не успеа неговата екипа да победи, се спасуваше од пораз, откако Ѓурѓевиќ одбрани, и сега императив му е да го добие овој надпревар Владимир Глигоров. Притисокот е преголем, но има квалитети домашниот тим за нови бодови. Почетна криза. Цвитановиќ, Черубим, Миланов. Черубим имаше овде старт на шутерската рака, но судите велат корнер. Повторно Миланов малку високо кон Черубим. Миланов, добар дриблинг. Го исфрли од патики својот противник, што се вели, и тука има грешка, или судите не прекинуваат ништо. Останува 6-4, неколку пати им паѓа на Стружани топката, останува сепак во нивни посет. Евеа поддршката и од трибините. Јушковиќ, Матески, Ристич. Како втор бек влегува постојано Александар Стојков. Десното крило на Струга. Матески. Добро во одбраната Черубим и Марко Трајковски. За сега игра само во одбраната пикерот на борец, на Крујтот борец. Публиката не годува, бара пасивна игра. Колку ќе толерираат судиите, ќе видиме. Мијушковиќ брани Ѓурѓевиќ и топката сепак завршува во аут, продолжува нападот на Стружани. Втора интервенција за Александар Ѓурѓевиќ. Сега не се веќе под закана на пасивен напад, упатија удар кон голот. Матески налета на Цвитановиќ, многу повисок од него хрватот. Ристич, Мијушковиќ, односно со број 64 како пивотмен Пајковски, има гол. Ристич 7-4. Лазар Ристич, негов втор погодок е ова. Не дава Струга да падне предноста под 2 гола. Иако долго траеше овој напад, го гледам уште еднаш голот на Ристич преку Цвитановиќ, кој се обиде да направи блок. Миланов. Еве го Антунес, одлично испивотира. Се ослободи од својот чувар и овде нема спас, или гол или пенал. Оваква ситуација судиите судат. Освен ако не одбранеше голманот на Стружани. Овде има чекори од Мијушковиќ, 7-5. Еве ги Велешани повторно имаат шанса да намалат на само еден разлика Черубим. И имаше удар во глава овде. Мислам дека имаше директен удар во главата на Антунес. Завршува само со жолт картон Мијушковиќ. Мислам дека судиите треба да го погледнат тоа. Нема да го прават тоа. Најмалку за исклучување беше оваа ситуација. Ја видовте уште еднаш.
налета сепак Черубим на делот на раката под рамето на Мијушковиќ. Продолжува играта. Го гледате тренерот Наум Танески. За сега мирен, неговата екипа ги исполнува сите задачи во првата половина од полувремето. Димитров па мораше да Черубим силен шут, нов гол. Втор. Еве го Фрујтланд борец на само минус 1, 6-7. Мијушковиќ смири акцијата. Уште еднаш прекрасниот гол на Габриел Черубим. Со едно промашување. Костовски. Ненад Костовски, малку го забележуваме на лево-крилната позиција. И нова одбрана на Ѓурѓевиќ, сепак Костовски дојде до топката откако Лазар Ристич шутираше, а домашниот голман му одбрани. Трета интервенција за Ѓурѓевиќ. Еве уште еднаш ова ситуација и одбраната на Ѓурѓевиќ, но се одби топката до Костовски и нов напад за Струга. Мијушковиќ си направи простор, нова одбрана на Ѓурѓевиќ, но повторно освоена топка за Струга. Трет напад. Едно по друго. Матески. Мијушковиќ, втрчување на Пивотнен. Таму од Пајковски, но Ѓурѓевиќ влегува во елемент, веќе 5 одбрани за Ѓурѓевиќ, а на спротивната страна Бариша Цвитановиќ поентира, ја користи оваа ситуација и израмнува на 7-7 над точно половина од првото полувреме. Прво одбраната на Ѓурѓевиќ. Втор гол за Бариша Цвитановиќ со едно промашување. Еве ги домакините на нерешено и тргнува овој надпревар од 0 некаде од средината на првото полувреме. Ристич. Матески. Добро затвораат бразилците Антунес и Черубим. Ѓурѓевиќ продолжува со одличната поставеност, шеста негова интервенција. Шеста одбрана за Александар Ѓурѓевиќ. Сега загрижен Наум Танески во криза надлегува неговата екипа. Еве го Фрујтланд борец во напад за водство. 6 одбрани, веќе на 40% Ѓурѓевиќ. Потврда и од режијата. Миланов. Цвитановиќ. Цвитановиќ погодува. Трет погодок, тој е неефикасен и еве го Фрујтланд борец во водство 8-7. Успеа домакините да се одбраната, да го задржат овој брз центар и има овде тајм-аут за Наум Танески. Минута за стратегот на Струга да слушнеме што ќе ги советува. Сигурно не е задоволен откако неговата екипа имаше плюс 4 пред неколку минути. Олеки е тука. Албор дешни. Јасно, Ација. Албор. Тајминг добар. Удри се во тројка, удри се, немој да себе. Кој е 4-5, Пајко 4-5. Концентрација дај. Немој да шутирате прва, вика цело време ви е прва рака нога, втора. Почекајте голман, дајте лобовка, дајте низ, дајте по нога. Реализација! Трчи назад, Олег. Концентрација, да се трча назад. Дел од советите на Наум Танески. Откако Фрујтланд борец го сврте резултатот, 6-4 имаше Струга, од 6-2 имаше Струга, од тој момент 6-1 прави Фрујтланд борец за да го сврти резултатот во своја корист. Продолжува надпреварот со напад на Струга. Матески. Ристич.
Со број 34 Олег Јорданов на местото на Мијушковиќ на позиција на среден бек, но грешат Стружани, продолжуваат со грешките. Сега Велешани имаат можност да оди на +2, смирува Димитров, добива аплаузи од публиката за ова негова одлука и ќе оди мирен напад до чиста позиција за Фрујтланд Борец. Добра одлука. Цвитановиќ. Сега Марко Трајковски го менува Пабло Антунес. Миланов од ненадеж се реши за шут и погоди од место 9-7 +2. Продолжува серијата на Велешани од 7-1 веќе. Да ве подсетам, Струга водеше 6-2. Сега е 9-7 за Фрујтланд Борец. Голем пат во играта на гостите. Откако почна одлично. Јорданов. Ристич. Матески. Јорданов. Нема решение. Крената рака на судиите за пасивен напад. Мора да се завршува. Има прекршок за 9 метри, но по закана за пасивен напад уште 3 додавања колку што може да видам. Толку покажуваат судиите. Матески. Овде може има исклучување, да, Антунес стартуваше на главата на Матески. Јасно правилата на ракометната игра велат дека тоа се санкционира најмалку со исклучување. Ако интензитетот е посилен, дори построга казна. И повторно Велешани се играч помалку. Совети добива Антунес од Черубим, од неговиот постар, не, иста генерација се, по 23 години двајцата. Дојдоа пред почетокот на плейофот во оној зимски преоден рок во дресот на редовите на Фрујтланд Борец и двајцата бразилци. Сега промашување на Матевски бара, не, тоа е Ристич бара корнер, вели дека некој од блокот на Фрујтланд Борец играл последен. Судиите велат дека ова е топка за Велешани кои ќе играат со празна мрежа. Миланов. Цвитановиќ. Черубим. Лошо додавање, ќе останат ли домашните? Не. Во напад не ја успеа да ја задржат топката, но сепак успеа да го задржат нападот на Струга за да се врати Ѓурѓевиќ на голот. Се уште нема Струга гол, не мерам колку, но сигурно 7-8 минути се без погодок. Јорданов. Ристич, па Матевски, лошо додавање, нема ниту прекршок, се обидува комбинација на пивот. Таму беше Филип Пајковски кој бараше прекршок и еве ги Велешани повторно со празна мрежа, со празен гол и повторно во напад за +3. Втор пат. 10 минути до крајот, нешто повеќе на првото полувреме. Уште 20 на секунди ќе биде комплетен домакинот. Черубим, Миланов. Ако влезат Велешани во еден прекршок, ете ги повторно комплетни, а еве позиција за Трајковски кој се избори за пенал. Одлична акција, додавање на Черубим до Марко Трајковски за преновремето. И еве го првиот седмерец за Фрујтланд Борец кој ќе го изведе Марио Миланов, стрелец на 2 гола до сега. Повеќе од него постигна Бариша Цвитановиќ. Еве го Миланов со трет погодок. И еве го Фрујтланд Борец на +3, највисока предност, 10-7. Продолжува на серија од 8-1 веќе. Како да заборавија, како да постигнат гол ракометарите на Струга. Уште еднаш пеналот на Миланов. Матески. Мијушковиќ се врати.
Нема простор за Ристич. Мијушковиќ одлично во одбраната играат домашните. Добро искоординирани Трајковски и Цвитановиќ на позиција 4 и 5. Дали ќе се пробива на 2-3, барем споменат Матерски што го слушнав, да, таму, токму таму влегува, каде што се Черубим и неговиот соиграч од Бразил, сега со помош на блокот гол постигнува Ристич по подолго време, еве ги Стружани мрдна од онаа седмица, 10-8. Лазар Ристич, трет погодок. Од 6 види 50% на реализација има. По на почетна криза на Велешани, кога лошо влегува, губеа со 6-2, ги збија редовите, заиграа многу подобро. Направи една огромна серија од 8-1, за да го свртат резултатот на 10-7. Нема овде прекршок на Черубим и дојде топката до Димитров, па одбрани Остич, трета интервенција, топката отиде во аут, останува Фрујтленд во напад. Има среќа сега домашните. Миланов, Черубим, Миланов, Цвитановиќ, но го прочита Остич. Четврта интервенција. Го прочита Остич и сега во контра брани Ѓурѓевиќ, одлична интервенција. Сепак дојде до оваа топка некако Стојков, го проигра потоа Ристич, кој го постигнува својот четврти погодок, намалување на 10-9. За Ѓурѓевиќ тоа беше седма одбрана. За Стојков трет погодок. Значи не Ристич, туку Стојков стрелец. Еве го Остич кој во претходниот напад имаше дури две интервенции. Миланов заигра малку по-агресивно на Миланов гостите, а се буди и Остич. Веќе петта одбрана на српскиот интернационалец Огнен Остич. Или Огнен Остич поточно. 10-9 тргнува Струга по израмнување како да излегува Стружани од на криза. 6 минути до крајот на првото полувреме. Гледаме тврд надпревар. Нема многу голови. Мијушковиќ, одведнаш на него Антунес. Едната рака за пасивен напад, греши Мијушковиќ и еве услови за контра. Ќе дојде ли Стојановски до топката? Не. Штета. Повторно му даваат шанса домашните на тимот на Струга да дојде до израмнување. Матерски, Мијушковиќ, Стојков. Влез на Стојков, се избори за удар од 7 метри. Не успеа Цвитановиќ да го задржа. И еве го на линијата Стојков, Александар Стојков. Уште еднаш прецизен, ова е втор седмерец и втор пат Стојков прецизен, четврти негов гол. Израмнување 10-10. Првото израмнување го имавме во 15-тата минута, кога Велешани се вратија од 6-2 на 6-6, не, на 7-7, а еве го 10 минути подоцна и второто израмнување. Овој пат Стружани се врати од 10-7 на 10-10.
Голема борба, Трајковски води таму на линијата. Черубин лошо додадена топка, но имало прекршок над Трифуновски, кој го менува сега Бариша Цвитановиќ. Миланов има одбрана на Остично, не важи, имало прекршок над Марио Миланов. Крената рака на судите, еве го Трајковски одлично испилотирано, Остич не дава. Каква одбрана беше ова на Огнен Остич, вреди ова да се погледне уште еднаш. Зицер се испружи колку што е долг и широк Остич. Трифуновски, за малку и ова ќе го одбранеше Остич. Виктор Трифуновски прв погодок, 11-10. Лезе во серија голманот на Струга, Остича. Пресилен беше овој шут на Трифуновски, иако ја допре оваа топка гостинскиот голман. 11-10 ќе се бие овде битка до последна секунда. 3 минути до крајот на првиот дел. Матевски. Стојков. Мијушковиќ погодува, не успеа Черубин да го задржи. Многу по физички послаб од него Черубин. Јушковиќ повисок. Ново израмнување, 11-11. И нова грешка во додавањето. Не смее да фати и ова топка Миланов, бидејќи ќе ја одземеа судиите. На крајот ја загубија Велешани топката. Многу грешки. Реков дека важноста на надпреварот си го прави своето. Сега секој надпревар е од исклучително значење. 10 кола ќе се играат во овој плей-аут. Ова е четвртото. 5 пати ќе биде домакин на секоја екипа, 5 пати ќе гостува, па затоа Велешани, откако претходно во првиот надпревар во плей-офот дома ја совладаа Струга, сега сакаат да бидат 100% на домашен терен. Го совладаа Радовиш после. Ѓурџевиќ го следеше Мијушковиќ и неговиот шут и ја забележуваме неговата 8-ма интервенција, а Стојановски со суфлист, прекрасен погодок за Зоран Стојановски, еве го првиот на негов гол. Не дава Стојановски Струга да дојде во водство. 12-11 влегуваме во последната минута од првото полувреме. Уште точно 54 секунди. Еден од последните напади на Струга во полувремето. Мијушковиќ. Матевски. Шутираше и промаши Ристича и еве ги Велешани имаат уште 30 секунди доволно да отидат со плюс 3 на полувреме. Еве топка на крило за Димов, кој е прецизен и му носи плюс 2 на својот тим. 13-11 има време и за Стругат. 15 секунди. Уште 10. Мијушковиќ ќе се прави ли простор за него. Мијушковиќ, но брани Ѓурџевиќа и штета што не беше прецизен, можеше да постигне и гол. Крај на првите 30 минути, предност за Велешани 13-11 во полувреме, во кое започна со доминација на Струга, која направи предност од плюс 4, водеше со 6-2, но потоа на сцена стапија домашните. Голем пат на Стружани, кои во следните 10 минути постигнаа само еден гол. Велешани Фрујтленд Борец го свртеа резултатот со онаа серија од 7-1, поведоа со 10-7, па потоа Струга се врати и изедначи на 10-10 за
со кој се обидува да го спаси суперлигашкиот статус во борба која ќе биде неизвестна до самиот крај. Мислам дека освен пролет сите останати 5 екипи се во комбинација да се борат за опстанок. Почна второто полувреме, тимот на Струга во напад Богдан Мијушковиќ, Јулијан Матески на бековската линија. Ова е лошо додавање од Матески. Со број 14 е и Ристич беше во бековската линија, а еве ги домашните во напад за плюс 3 на највисока предност Трифуновски, Миланов и Черубим. Тоа е бековската линија, е одлична топка за на пивотмен за Марко Трајковски, кој со лоп елегантно го постигнал својот прв гол и му носи повтор пат на Фрутен Борец плюс 3. 14-11. Олидан Јулијан Матески. Не знам дали се точни овие информации, но според податоци кои ги најдов 17 години има овој момче. Јулијан Матески. Еве одлична акција за крило. И гол постигнува Стојков. Нема погодок на спротивната страна. Нова одбрана на Остич, 7. 14-12, но брани и Ѓурѓевиќ. По 10 интервенции, ева и 11-та во второто полувреме. Режијата вели 10, јас запишав 11 интервенции. Шутираше Черубим, брани уште еднаш Остич. 8 одбрана. Мијушковиќ. И втор пат од блокот топката се одбива. 14-13 за Богдан Мијушковиќ, трет погодок. Лоша игра. Виктор Трифуновски доби една лоша топка и на брзина еве ги Стружани со голот на Костески на егал. 14-14. Прв погодок за Ненад Костески и се почнува одново во 34-та, на почетокот на 34-та минута. Черубим. Подолго време го нема Цвитановиќ. Одново брани Остич, откако шутираше Виктор Трифуновски. 9 одбрана на Остич, има и еден гол. Српскиот голман Огњан Остич. Струга оди во напад за водство. Слично почна и второто полувреме како и првото. 3-1 во второто полувреме за Струга е. Мијушковиќ. Костовски. Се виде со пивот таму со Пајковски. Малку топки за Филип Пајковски, нема гол. Матески. Нема прекршок. Ова е промашување за Јулијан Матески. Тоа големо. Се спасија Велешани во оваа ситуација и сега тие се во позиција да поведат. Еве го Бариша Цвитановиќ, го менува Виктор Трифуновски. Миланов и Черубим остануваат на своите позиции. Димов, како втор пивотмен. Цвитановиќ, има простор за него. Миланов, Цвитановиќ сега има, но се реши од место да шутира.
Пресекува Миланов една топка и сега бројчана предност за Велешани, ќе има гол. Баришо Цвитановиќ, четврти. 15-14 го враќа водството Фрујтланд Борец. Има среќа сега домашните што Миланов беше концентриран, ја пресече ова акција, ова контра на Струга. Со 3 промашувања Цвитановиќ на 54% реализација. Мијушковиќ, еве за него позиција, се крена па се реши да оди на финта, постигна гол, но претходно судиите ја прекина акцијата. Матески. Погледен од Антунес. Тој Цвитановиќ, оние средни одбранбени позиции. И сега немаше решение овде Ристич, мораше да подава, дека тргна на скок шут и погреши. Оди Фрујтланд Борец по +2. Миланов. Цвитановиќ. Висок е Цвитановиќ, но многу често се решава да шутира без скок од земја. Цвитановиќ, овој пат оди на скок шут и кога вака неговите соиграчи ќе му изгледат позиција, тешко дека голман може да го одбрани ова. +2, 16-14. Не важи одбрана за Ѓурѓевиќ, имало прекршок. Ова е голот на Баришо Цвитановиќ. Петти, тој е најефикасен во кај домашните. Матески. Брани Ѓурѓевиќ, 12-та интервенција, излегува Остич сега. Можеше овде да добие исклучување Зоран Стојановски, мораше да биде внимателен. Но кога голман излегува надвор од 6 метри, тогаш действува како играч, па само погруп прекршок би можело да резултира со исклучување. Штета што не ја искористија домашните оваа ситуација. Го зголемат водството. И Олег Јорданов на позиција на лев бек на местото на Богдан Мијушковиќ. Сега Мијушковиќ, Матески и Ристич во бековската линија на Струга. Јорданов. Некако немаат решение гостите. Јорданов. Тргна Јорданов меѓу Антунес и Цвитановиќ заглави. И ќе има овде тајмаут за гостинската клупа. Тајмаут за тренерот Наум Танески да го спаси овој напад. Одма. Перник, да. Наместете се, тишинаце. Готово. Играме пикер лево, дојди према средина, мамо примија близак на 2 седини. Тачи на 2. Пикер лево, спушти се под ова. Дојди малце пошироко, види како да го втрсниш на Олег и пушти ја долу, види простор. Ако не, дај му ја на Олег. Ако се спушти долу халпот, јасно. Пушти го то, ако не, терни напреки дупло или твоја удри се во овој. Наците! Се договараше следната акција. Олег Јорданов треба да завршува. Да видиме дали ќе ги послушаат советите на својот тренер за коментарите на Струга. Јорданов оди на лев бек, веројатно таму ќе се прави позиција за него. Ристич, еве го Јорданов, но нема позиција и сега се враќа топката на десна страна, влегува во пасивен напад. Гостите постигне гол Ристич, но под прекршок, претходно имало прекршок, судите прекина оваа акција, не важи голот.
Матески. Уште еднаш фаулиран, 9 метри, но се помалку додавања за Струга. Матески, дали тој ќе прави соло продар? Јорданов во стативата и се одбрани Фрујтлен борец. Александар Ѓурѓевиќ, 12 интервенции, одличен е на голот. Миланов, Черубим, Трајковски. Побег на топката на Марио Миланов, штета. Уште една техничка грешка. Не знам дали статистиката во режија ги брои техничките грешки, но би било интересно да видиме колку направија домашните. Тоа можеме на крајот, кога ќе биде она финална статистика, да го видиме. Но сигурно имаат преку 10. Мијушковиќ се врати на местото на Олег Јорданов. Ристич, па Мијушковиќ, Пајковски. Малку игра и топки за крилата на Струга. Уште една интервенција на Ѓурѓевиќ, 13-та. И еве ги Велешани во контра за плюс 3. Сепак ја фана ова топка, го фана во шутот Зоран Стојановски, кој имаше чиста позиција, но не толку голем агол во обидот и во оваа интервенција се повреди голманот Огњен Остич, кој исто така одлично брани. 9 интервенција, дали лошо сгазна? Грч на неговото лице, се жали на повреда на левиот глуш на ногата. Дали го превитка во оној доскок, не знам дали го имаме во повторена снимка овој тој момент. Би било интересно да го видиме. Но подолго време на семафорот стои овој резултат 16-14. Измина веќе 10 минути, ќе биде се вред со Огњен Остич по укажаната лекарска помош. Се работи за потешка повреда, која ќе бара да се тргне од голот, ќе има измена кај Велешани. Табаков ќе го менува Зоран Стојановски. Ја гледаме ситуацијата кога се повреди. Српскиот голман лошо сгази. Сепак ќе одмори малку Остича, Дамјан Тутенковски на негово место. Може да биде ова хендикеп за Струга. Имаше добар надпревар до сега овој голман на Огнен Остич. Тутенковски, 23 годишен. Има пробивање овде. Има пробивање. Се фаќа за глава таму Јанкуловски, кој влезе во овој напад. Се чуди се уште Тодор Јанкуловски зошто му е досудено пробивање, но мислам дека нема право. Нова шанса Велешани да дојдат повторно до највисоките плюс 3. Трајковски, Черубим, Миланов, Цвитановиќ од 9 метри се крева, но на крајот успеа да го најде Трајковски, а еве го Тутенковски со одлична одбрана. Ќе има исклучување за Јулијан Матески. Навистина чудно зошто во моментите кога Тутенковски одбрани исклучување не. Сепак Јулијан Матески останува со број 37. Мијушковиќ е исклучен. Дали поради приговор, еве го Богдан Мијушковиќ со празна мрежа Струга во овој напад.
Олег Јорданов на позиција на среден бек. Матески. Матески бараше простор за шут, но тешко дека ќе може да го најде меѓу Цвитановиќ и Антунес. Матески. Има пенал. На крајот се избори за пенал, успеа да ги навлече Черубим и Антунес во полето од 6 метри и да се избори за трет седмерец и по трет пат ќе оди да видиме кој ќе го изведува. Сега измена на голот на Фрујтленд борец, овој пенал Бојан Солев ќе се обиде да го одбрани, а ќе го изведува Александар Стојков по трет пат. Најефикасен со 5 голови до сега, 2 пати од пенал беше прецизен. И за Малку Солев. 6 гол за Стојков, намалување на 16-15. Соиграч помалку, Струга постигнува гол. Фаулиран Мартин Димов, 9 метри. Черубим. И право во рацете на Стојков, пресечена топка. Ѓурѓевиќ. Каква фантастична интервенција. Го чекаше својот сонародник Ристиќ и го сочека. Овој шутираше со задршка. А Лут Глигоров на своите ракометари поради претходната ситуација кога Черубим им ја поклони на Стружани оваа топка, па мораше да спасува Ѓурѓевиќ. Сега исклучување и за Цвитановиќ во оваа ситуација. Силите на теренот во овој момент за секунда-две израмлети, но се врати Мијушковиќ и сега се на страната на Струга. Со празна мрежа Фрујтленд борец. Виктор Трифуновски е во игра. Миланов, Трифуновски. Черубим, лошо додадена топка, но Черубим се снајде. Само трет погодок за Черубим. 17-15. Држат Велешани, ги држат овие два разлика. Значи, една нишалка, резултатска. 2-1. Јорданов. Одлична асистенција на Олег Јорданов до Стојков. Стојков постигнува нов гол, 7. Намалува на 17-16. Искористија моментот од играч повеќе. Стружани направија вишок. Нешто над 15 минути до крајот на средбата. Ништо не е овде решено, се е отворено. И повторно Черубим малку рискантно, но успеа Виктор Трифуновски да направи ролинг, да се ослободи. 18-16, ќе има овде пенал. Мораше Табаков вака да влезе во полето од 6 метри за да го сопре Ристиќ. Лазар Ристиќ, кој беше во налет. И е го четвртиот седмереца за Струга. И по четврти пат ќе оди Александар Стојков. Осми гол. 18-17. Убаво го измами Ѓурѓевиќ. Суфлист, Ѓурѓевиќ падна доле, чекаше ниска топка. Игра на нерви. Бодовите се многу важни. Во стативата Миланов се жали на повреда таму Ристиќ, кој вели дека при шутот бил удрен со лакт. И ќе мора да му се укаже помош, веројатно доби еден незгоден удар
од Миланов или Цвитановиќ, навистина не видов. Ке мора да излезе, да му се укаже лекарска помош, а надпреварот треба да продолжи со напад на Фрујтленд Борец. Го искористи ова и двете екипи за мини тайм-аут, кој не е повикан, но е судиски, се гледа, се прегледува снимката. Еве го моментот. Можеме уште еднаш да го видиме. Ако режијата ги има подготвено снимката, можеме и уште поуспорено оваа ситуација. Кога Миланов се ослободуваше, мислам, или Трифуновски беше тоа од топката. Мислам дека немаше овде намера. Ајде да видиме што ќе биде одлуката на судиите. Покажува лакт едниот од судиите. Сите се во исчекување. По прегледување на снимката да видиме дали ќе има црвен картон за Трифуновски, само 2 минути. Добро е што не е црвен картон, но и 2 минути се проблематични, од земена им и топката на Велешани. Само што се комплетираше домашниот тим, повторно ќе игра со играч помалку. А Струга тргнува по израмнување. Да ве подсетам дека Велешани 2 пати го совлада овој противник во ова првенство, и во Струга и тука во оваа сала. Матески е вишок во средината, прават гостите за Јулијан Матески, прв погодок за израмнување на 18-18. Не им се брза сега на домашните ракометари, играат со празен гол. .5 минути до крајот на средбата, ништо не се знае. 18-18. Миланов. Черубим преку голот. Нели е време Глигоров да повика тайм-аут, ќе видиме. Мала криза во редовите на Фрујтленд Борец. Води Струга по водство. Последното го имаше при резултат 6-5. Мијушковиќ. Стојков. Пајковски задржан, 9 метри. Матески. Уште 20 на секунди ќе се комплетира тимот на Фрујтленд Борец. Добра финта на Мијушковиќ, но каква одбрана на Ѓурѓевиќ. Со врвот на прстите на ногата ја крена високо левата нога и погледнете. Ѓурѓевиќ го држи својот тим се уште во егал и во ситуација да поведе. Во овој момент и комплетна екипата на Фрујтленд Борец. Миланов. И право во рацете на Стојков. Штета ова, тешко дека ќе може да се одбрани. Деветти гол на Стојков. Еве ново водство на Стружани сега. Мислам дека избрза Черубим во оваа ситуација и мислам дека е време за тайм-аут за клубата на Велешани. Владимир Глигоров се уште не повикува минута одмор, но верувам дека ако сега прими гол неговата екипа, тоа ќе го направи.
Освоена топка. Цвитановиќ се ослободува од својот чувар. Цвитановиќ успеа да асистира до Марко Трајковски втор погодок. 19-19. Има асистент Глигоров на клупата кој е задолжен за тајм-аут кога Глигоров ќе му каже. Но знаете, во ракометот тајм-аут може да се повика само доколку екипата има посет. Мијушковиќ има прекршок, не важи овој гол. Полека влегуваме во последните 10 минути од оваа неизвестна средба. Матевски, брз е Матевски, се избори за нов седмерец и има и ново исклучување за Антунес, второ. Нов проблем за Велешани. Само што се комплетира пред минута 2. Петти пенал. Александар Стојков досега 4 пати беше прецизен. Му се укажува лекарска помош на Јулијан Матевски. Го игра целиот надпревар, но постигна само еден гол. Нервоза, и кај едните, и кај другите. Уште еднаш ќе повторам, бодовите се многу значајни и за двете екипи. А еве го Александар Стојков по петти пат на линијата од 7 метри против Ѓурѓевиќ. Успели Ѓурѓевиќ еден пенал да му фати. Да, еве во оваа ситуација завршува серијата на Стојков со 16-та интервенција на овој човек, Александар Ѓурѓевиќ, и ќе има тајм-аут за Фрујтленд. Борец Владимир Глигоров не сака да остави ништо на случајноста. Да ги слушаме неговите совети. Значи, ти вкрси нека ти разрешат бековите, напади на средина, замлечи го, вкрси му на бари, Марко нека претрче ваму ти меѓу 1 и 2. Океј. Ти нападни од лева страна, навлечи го на халфов и бари средина. Да, брат, дупли укрштање моста, што ви Одбрана, стоите густо на средина. Сега ти ке се мене уште гладаш да играш тука тројка. Имам исклучен. Значи, бари, не дозволувате да 20 скеткаве, да ве напаѓаат. Значи, тука ќе го чекате на 8,5 метра максимум. Советите одеа кон тоа како да се задржи Јулијан Матевски, кој им прави проблеми на домашните. Да се згусне одбраната. А Фрујтленд борец има уште 1 минута и 46 секунди. Играч помалку. 10 минути до крајот. Миланов. Играта е сопрена поради барање на делегатот. Некаков проблем со публиката пријавува. Делегат на средбата Ацо Николовски. Дали ќе бара Николовски да се отстрани тој дел од публиката, ќе видиме. Продолжува играта. Еве поддршка од трибуните за Фрујтленд борец.
Миланов, Черубим. Миланов, Цвитановиќ, ова е негова позиција, има гол. Шести погодок за Бариша Цвитановиќ и го доведува својот тим во ново водство од +1. 20-19. Еве го Јулијан Матевски се враќа, го менува Олег Јорданов. Заедно со Богдан Мијушковиќ и со Ристич. Ристич помалку бавно делуваше овој влез негов, има прекршок за 9 метри. Мијушковиќ. Ристич. Бараат пасивен напад гледачите. И уште една добра одбрана на Гуедеш, Черубим и Цвитановиќ. И сега дојде некако до оваа топка до Пајковски. Немаше Ѓурѓевиќ представа каде оди оваа топка, ја одбрани, но таа над неговата глава се дотркала некако до мрежата. Еве го првиот гол за Филип Пајковски. 20-20. Ке видели ова надпревар на еден напад, на една топка. Цвитановиќ. Миланов. Еве добро уфрлање на втор пивотмен на Димов, одлична антиципација, одлична концентрација на асистентот Марио Миланов. Втор погодок за Мартин Димов. 21-20. 2-2 има Мартин Димов. Без промашување, уште еднаш одличната асистенција и уфрлањето, уште подоброто уфрлување на Димов и 21-иот гол на Фрујтлен Борец. Олег Јорданов на местото на Богдан Мијушковиќ. Матевски. Шутираше Ристича, одбрани Ѓурѓевиќ. 17-та негова интервенција. 17-та одбрана на човекот кој ја држи својата екипа се уште конкурентна за победа. Една од најдобрите партии во дресот на Фрујтлен Борец на Александар Ѓурѓевиќ. Миланов. Цвитановиќ. Черубим. Миланов. Не пројде првиот напад, крената раката на судиите за пасивен напад. Миланов. Одлична асистенција и ќе има овде пенал. И ќе има и исклучување на 2 минути за Ристич. Една од најдобрите акции на Фрујтлен Борец, која на крајот Марко Трајковски ја претвори во седмереца по одличното луцидно додавање од задгрб на Марио Миланов, човекот кој ќе го изведе овој само втор седмерец за неговата екипа. 3 гола до сега за Миланов. И лошо изведен пенал беше ова, брани Остич, уште еднаш Огнен Остич и ја освојува Таваков оваа топка. Ќе остане Фрујтлен во напад. Ги забележуваме 10-та и 11-та интервенција на Остич. Надпревар на голманите ова. На двајцата српски голмани, на едната и на другата страна. Сега одново Велешани за +2, шутира Цвитановиќ од негова карактеристична позиција. 7 гол за Бариша. 22-20. Кога ќе се крене Цвитановиќ од 9 метри, нема одбрана. Одличен процент, 70%. +2 за Фрујтлен Борец. 22-20. Јорданов, топка на крило. Успеа на крајот сепак Костовски да го совлада Ѓурѓевиќ. Втор гол за Ненад Костовски. 22-21. Се помалку време, уште 5 минути и 15, 4 минути, 5 минути и 10 секунди во овој момент до крајот. Уште еднаш го гледаме голот на Костовски.
Уште една Цвитановиќ сега Остич брани. 12-та интервенција. Еве ги Стружани повторно понерешено. Наум Танески, тренерот на Струга. Јорданов. Матески. Стојков. Почна како крило, но најчесто играше како бек, еве го Стојков влегува, ќе има пенал. Ќе има пенал, предходниот, петтиот му го одбрани Ѓурџевиќ. Да видиме кој сега ќе шутира. Стојков сакаше да го остави тоа на некои од соиграчите, но тие не му дозволија. Исто така и тренерот на Монтанески го остави да го изведе овој пенал. И сега прецизен. 10-ти гол за Александар Стојков. 22 се од почеток, а на семафорот уште само 3 минути и 50 секунди до крајот. Реков и ќе повторам, ова ќе биде надпревар на еден напад. Цвитановиќ. Черубим. Миланов, одличен влез. Има ли овде исклучување? Не. Четврти гол за Марио Миланов. 23-22. Излезе Миланов во одбраната, не игра, го одбара Глигоров. И сега малку кошкања таму меѓу Пајковски и Антунес. Само помена за двајцата од судиите. Нервозен е надпреварот. Бодовите се повеќе од значајни. Јорданов. Матески, Јорданов. Ристич. Еве го Ристич. Матески. Повторно во средината се обидува покрај Цвитановиќ. Черубин го сопира Јорданов и има тајмаут. Последниот тајмаут за Наум Танески. Да слушнеме што на крајот ќе ги советува своите ракометари. 1-1. Идеме таму Полска 1-1, лажна, дојди према средина шутнија. Идеш према средина. 1-1. Од 2-3, 3-4 блок на четворка дојди полукружно се качи. Јасно што играме. Кој ја дава тата? Јас ќе ја дам. Добро, направите промена. Трни 1-1, види овај горе да не те чекат, само дојди во, влези, као ќе укрстиш, најави го то и трчи назад. Ајде. Јаците! Дојди јако. Јулијан Матески треба да биде организаторот на акцијата кој треба да асистира. Не слушнав до кого, не слушнав кој ќе завршува. Две минути и 51 секунда до крајот. И продолжува надпреварот. Само еден разлика за Фридленд Борец. 23-22. Струга оди по израмнување. Матески. Јушковиќ. Матески. Еве го на што се договараше, но влезе во блок Ристич, одлично скротена оваа топка, немаше потреба Ѓурџевиќ да интервенира. И сега многу значаен напад за Велешани, кои ако го реализираат ќе бидат близко до освојување бодови. Со оглед на тоа колку тврд надпревар со малку голови гледаме денеска. Тешко се даваат. Миланов, Цвитановиќ. Миланов. Ево грешка во најнепосакуваниот момент и во контра Костовски израмнува. Трет гол за Костовски, многу вакви грешки денеска видов. 23-23. Многу вакви грешки. Еве го последниот тајмаут за Владимир Глигоров. На минута и 40 секунди до крајот. Слушаме што тој ќе ги советува.
мора да се погоди во оваа акција. Не баше меѓу нив двајца, па да идеш на блокада, не да му даваш. Па требаше тука да направиш. Ја до напаѓа овој на слабо. Овој ако ми спои или пикрол, кога да го чиеш широко. Рајче за Ако не мене. ми спои овој, го чиеш позади. Идеме напред промена. Промена лево дупо крстување. Од промена, јас ќе почнам кod бек. Може, Ајде. И дај до 59 ако завршиме, после Ајде. уште еден напад имаме. Ајде. Фрујтлен, борец, сигурен напад. Марио Миланов советите кон него одеа, но и прекорите за она грешка претходно. Марко Трајковски бараше до 59-та минута или до крајот на ова 59-та минута да се постигне гол за да имаат време Велешани за уште еден напад. Но ова е многу важен напад. Миланов. Черубим гол! Многу важен погодок на Черубим кој е тивок некако денеска само четврти пат стрела, но многу брзо дојдоа Стружани во позиција да израмнат. Многу брзо Велешани не успеа да формираат одбрана. 11-ти гол на Стојков. 24-24. Влегуваме во овој момент во последната минута, можеби последниот напад на Фрујтлен борец. Кој мора да се погоди сега. Черубим. Цвитановиќ, Черубим. Миланов ќе одли сам. Јеве топка на крило, брани Остич. Брани Остич, сега Фрујтлен борец ќе спасува бот. 30 секунди до крајот. Ја Коцка шансата за победа Велешани. Ќе оди до крај Струга со овој напад. А Фрујтлен борец ќе се брани да го спаси барем бот. Мијушковиќ. 9 метри. Уште 10 секунди. Матески прекината играта и мислам дека тоа е тоа. Јас сопреа, судиите го сопреа времето на 59 минути 59 секунди. Ќе има време само да се изведе овој деветерец, но мора да бидат ракометарите во црвени дресови внимателни, да не се случи некаков шут од 9 метри кој ќе го пројде овој зид. Има Наум Танески уште еден тайм-аут или не? Не, заврши времето. Значи Мијушковиќ ќе го изведува само уште овој удар. Само уште овој удар. Блокот е некаде на 8,5 метри. Збиени се сите 6 мина ракометари на Фрујтлен борец. Мијушковиќ и Брани Ѓурѓевиќ на крајот со 18 интервенции ќе го заврши над преварот. Струга не успеа да го совлада Фрујтлен борец, не успеа да освои значаен, многу важен бод во Велес 24-24 во надпревар во кој гледавме добри и лоши страни на двете екипи. Надпревар кој почна одлично за Стружани, победува со 6-2, потоа Велешани направија еден пресврт со 8-1, победува 10-7, па тимот од Струга изедначи на 10-10 за на полувреме да се отиде со 13-11. Второто полувреме, вторите 30 минути помина цело време во водство на Фрујтлен борец, постојано 1-2 разлика, но на крајот Стружани сепак успеа да изедначат и така да заврши над преварот. Велешани можат да жалат бидејќи направија безброј технички грешки, безброј пати. Еве 13, иако имам чувство дека имаше многу повеќе, од овие 13 можеби 10 пати им ја поклонува во раце топката на своите противници, па така Стружани успева тоа да го казнат. Фрујтлен борец не загуби денеска и поради 18 интервенции на Александар Ѓурѓевиќ кој имаше одлична вечер. Тоа е тоа што се однесува до овој надпревар во кој двата тима ги поделија бодовите. Ништо не мора да значи ова, но мислам дека е мал хендикеп тоа што
Фрујтланд Борец не освои уште еден бод на оваа средба. Но што е тука е, има уште 6 кола до крајот на овој плей-аут во битката да се избегне она последно место кое води директно во првата лига. Почитувани гледачи, уште еднаш на крајот Фрујтланд Борец струга 24-24 во надпревар од четвртото коло од плей-аутот во ракометната Суперлига. Ви благодарам на вниманието со кое што не следевте и ви посакувам пријатна вечер и убави празници. Може ли да гасам?